По 6 години од камен темелникот конечно треба да биде завршен бункерот за нуклеарна медицина во Штипската клиничка болница. Од Министерството за здравство велат дека новиот договор за довршување на работите тежок 23 милиони денари е потпишан годинава во јануари со грчката Интеракт, истата фирма задолжена за изградба на новата клиничка болница. А интензивирање на работите се очекува по завршувањето на воредната состојба. Поради специфичноста на работењето на болницата и мерките за заштита, завршувањето се очекува во месец август оваа година. Припремните работи се завршени. Овој проект не влија на изградбата на клиничката болница и не е поврзан со градежните работи и роковите на болницата. Во наредниот период, по вонредната состојба се очекува интензивирање на работите. Изградбата на бункерот за акцелераторот од старт тргна на лошо. Почна со изградба речиси една година по сликањето за ставање камен темелник во 2014-та. Битолската фирма Макстрој не го заврши за една година, па остана без 100.000 евра, откако беше активирана банкарската гаранција. Иако имаше реакции, Министерството за здравство со образложение дека се работи за варијација на договорот за модернизација на клиничката болница, не распиша нов тендер. Тука изградбата му ја додели на Интеракт, фирма што досега неколку пати ги пробиваше роковите за завршување на клиничката болница. Сепак, и да заврши изградбата на бункерот до летово, од клиничката болница не се оптимисти дека акцелераторот за зрачење брзо ќе биде ставен во функција. Ние во моментот имаме 20 специјалисти онколози, меѓутоа се потребни и други профили. Треба информатичари, треба нуклеарен физичар кој што во моментот го имаме на специјализација, така да тоа е нешто кое што ќе биде, меѓутоа не го догледаме. Јавната набавка за акцелераторот е завршена уште во 2012 година, но и 8 години по незиното завршување, пациентите болни од рак од овој регион и пошироко на зрачење се праќаат на клиниката за онкологија во Скопје. Добра вест е дека од овој месец пациентите со малегни заболувања потребната онколошка терапија ќе ја примаат во клиничката болница во Штип. Иако засега тоа ќе биде само таблетарна и субкутана терапија, тоа ќе ги заштити и ќе го намали ризикот за нив, со оглед на тоа дека најмалку двајца онколошки пациенти од регионот се разболеа од новиот коронавирус.